секогаш подршка и благодарност и до организаторите, невладината организација која има хумана ориентација, хуманитарно здружение Юникорн, со кои веќе традиционално имаме соработка и ви посакуваме на сите добре дојде, благодарност за поддршката, да бидеме хумани. Тоа е заложба на секое битие, не само со вакви званични поводи, не само по повод датите кои се устоличени, туку тоа треба да биде наша внатрешна, длабока, хумана потреба, порив кој е дел од идентитетот на секое хумано битие. Значи не само емпатија повремено со некакви поводи, туку во секој миг да се обидеме да сочувствуваме со светот околу нас. Во светот според званичните податоци е се повеќе бројката се зголемува на лица со специјални потреби, а војните кои се случуваат околу нас и големите временски, непредвидливи, турбулентни промени прават катаклизми со несогледливи последици, посттрауматски реперкусии кои се чувствуваат со генерации. Значи, специјалната потреба е многу широка област и сите треба со тој реалитет и да сочувствуваме и да споделуваме заедничко настојување за една комуникација, за еден благороден диалог, да ги препознаеме нивните специфични потреби и да ги поддржиме во оние сегменти каде што се тие најартикулирани, особено во сферата на креативното изразување, зашто всушност домовите на култура во Чорацин, нашиот посебно, има темелено во самата програма како пределба покрај етаблираните врвни дострели во сите сфери на уметноста, да ги представува и малите заедници, и оние проекти кои се со хуманитарна определба. Ви благодариме за поддршката, со присуството, честитки до сите поети учесници, уште многу инспиративни мигови и да биде овој свет исполнет со заедничка потреба од диалог, полн со љубов, разбирање, заедништво, хармонија во сите сфери на обстојувањето. Ви благодарам. Може би не треба многу микрофон. Водно и Скопска Црна Гора со својата височина може да се пофалат и не може да ја кажат длабочината на радоста што ја чувствувам во мојата душа. Јас одев. Што одев? Во одењето за изодување. Одев и одам од пат мој. Одам и секаков сој. Низ пат обколен со очи. Меѓу нив со сјај и оган кој пат ни кочи. Сите ме гледа и своje си веля. Мајка, херој, активист, неуморна, од сите искористена. Слуша и пали исто. Што да не? И јас да искористам. Што ке е хендикеп чува? Јас, мајка, ранета, без страх и срам гордо патува и кажува, секое чедо за мајка е вредно. Не ми е гајле кој како ќе ме побиде. Благодарам. Ви благодариме. Благодарам. А ова е големо изненадување. Благодарам. Благодарам. Прво сакам да се благодарам на сите луѓе присутни тука и ја ќе ви ја прочитам мојата поезија која во акростик. Подади рака. Посакај околу тебе. Другари да имаш многу. Ако им треба помош, дари им ја од срце, искрено и честно. Радост подари им,
а за тоа возврат не очекува. Календалабри од добри направи, ама со тоа не се фали. Ми е чест да му дадам благодарница и сум доволна на Честито. Останатите поетски творби ќе бидат прочитани по азбучен редослед. Ги замолувам. Горан Анчевски, Скопје, Ангели и цветови. Елеонора Николовска, Скопје, аутизам, јас ќе го остапам моето време на другите учесници. Оливера Јовановска, Скопје, барам човек. Елизабета Баковска, Куманово, биди ми пријател. Томислав Стојковиќ Јунис, Лесковац, воено сираче. Мерита Шевкет Абази, Скопје. Во мојата капа заборавив еден сон. Ве молам, ако можат повиканите поети да пристапат тука. Повелете. А не те двете дојдите тука, ме молам. Повелете, Горан. Поздрав до оваа убава публика. И драго ми е што сум дел од убава. Ангели и цветови. Денот ми го разубави необична симфонија. Птичи, милозвучен пој, помешан со весел детски џагор и видов нешто прекрасно, најпрекрасно. Ангели и цветови, цветови и ангели во взаемна хармонија. Бисерните души искрено се радуваа и птиците започнаа повесело да пеат. Вистински ангели, сончеви насмевки ми даруваа. И ширеното небо надводно, сончево се израдува. Целата вселена. На ликовната изложба Цвеќе на мирот од Живко Поповски, настан посветен на децата со повреженост, јуни 2012 Киро Григоров. Елеонора го отстапува незиното место за читање, но јас сепак и делам една благодарница. Има и за мене благодарница, да се наземам таја, но јас ќе ви се обратам, наместо да ја читам мојата поезија. Знам дека сите знаете дека убаво пишувам. Ќе го искористам тоа време за неколку зборови. Добре вечер, почитувани присутни. Добре дојдовте на вториот традиционален настан, организиран од Сдруженијето Юникон 2024. Сдруженијето е многу младо, но добро се снаоѓа со предизвиците во својата дадена цел и мотив. Од година во година заедно расте и Сдруженијето и Христијан, пронаоѓачот, иницијаторот или виновникот за основање на Сдруженијето, кој има цел да дава поддршка на деца со пречки во психоприродниот развој и деца од социјално загрозени семејства. Членовите на управниот одбор обединети сме со мотото "Заедно сме почини", а тоа е и темата на конкурсот. Дали успеавме и колку успеавме да ги постигнеме нашите цели во изминатите 12 месеци, тоа вие самите ќе го видите во презентацијата, што слајд по слајд ќе оди полека. Развојот на Сдруженијето немаше да е толку брзо, ако вие не ни подадевте рака. И овој настан, оваа вечер, без ваша поддршка немаше да се случи. Затоа ве молам еден голем аплауз за сите вас.
сакате на било кој начин да ни помогнете и да ни подадете рака, а ние да се упатиме таму каде што треба. Сакам да потенцирам дека поезијата од сите учесници што конкурираа на овој годишен конкурс се планира да се издаде во стихозбирка, без котизација на учесниците. Исто така за вие, кои што не сте членови во Сдруженијето, а сакате да бидете, има пристапница која патува некаде на црвена подлога, па запишете го вашето име и ќе ве примиме со задоволство. Се надевам дека ќе ви се допадне сценариото на настанот. Ве поздравувам со мотото "Заедно сме почини, а Бог да даде година да сме многу убројни". Ви благодарам уште еднаш. Почитувани, може би не треба многу микрофон. Водно и Скопска Црна Гора со својата височина може да се пофалат и не може да ја кажат длабочината на радоста што ја чувствувам во мојата душа. Јас одев, што одев? Во одењето за изодување. Одев и одам од пат мој. Одам и секаков сој. Низ пат околен со очи. Меѓу нив со сјај и оган, кој пат ни кочи. Сите ме гледа и своје си бера. Мајка, херој, активист, неуморна, од сите искористена. Слуша и пали исто. Што да не? И јас да искористам. Што ќе е хендикеп чува? А јас, мајка ранета, без страх и срам гордо патува и кажува: секое чедо за мајка е вредно. Не ни е гајле кој како ќе ме побиде. Благодарам. Ви благодариме. Благодарам. А ова е големо изненадување. Благодарам. Прво сакам да се заблагодарам на сите луѓе присутни тука и ја ќе ви ја прочитам мојата поезија во која во акростик. Подади рака. Посакај околу тебе. Другари да имаш многу. Ако им треба помош, дари им ја од срце, искрено и честно. Радост подари им, а за тоа возврат не очекува. Календалабри од добри направи, ама со тоа не се фали. Ми е чест да му дадам благодарница и сум благодарна на Останатите поетски творби ќе бидат прочитани по азбучен редослед. Ги замолувам: Горан Анчевски, Скопје, Ангели и цветови. Елеонора Николовска, Скопје, аутизам, јас ќе го стапам моето време на другите учесници. Оливера Јовановска, Скопје, барам човек. Елизабета Баковска, Куманово, биди ми пријател. Томислав Стојковиќ Јунис, Лесковац, воено сираче. Мерита Шевкет Абази, Скопје. Во мојата капа заборавив еден сон. Ве молам, ако можат повиканите поети да пристапат тука. Повелете, Горан. Поздрав до оваа убава публика. И драго ми е што сум дел од убава настан. Ангели и цветови. Денот ми го разубави необична симфонија. Птичи, мелозвучен бој,
помешан со весел детски џагор и видов нешто прекрасно, најпрекрасно. Ангели и цветови, цветови и ангели во взаемна хармонија. Бисерните души искрено се радуваа и птиците започнаа повесело да пеат. Вистински ангели, сончеви насмевки ми даруваа. И ширеното небо надводно, сончево се израдува. Целата вселена. На ликовната изложба Цвеќе на мирот од Живко Поповски, наспан посветен на децата со повреженост, јуни 2012, Киро Григоров, Основно училиште. Елеонора го отстапува незиното место за читање, но јас сепак и делам една благодарница. Има издадена благодарница, ја земам тај, но јас ќе ви се обратам, наместо да ја читам мојата поезија. Знам дека сите знаете дека убаво пишувам, ќе го искористам тоа време за неколку зборови. Добре вечер, почитувани присутни, добре дојдовте на вториот традиционален настан, организирано Сдруженијето Юникон 2024. Сдруженијето е многу младо, но добро се снаоѓа со предизвиците во својата дадена цел и мотив. Од година во година заедно расте и Сдруженијето и христијан, пронаоѓачот, иницијаторот или виновникот за основање на Сдруженијето, кој има цел да дава поддршка на деца со пречки во психоприродниот развој и деца од социјално загрозени семејства. Членовите на управниот одбор обединети сме со мотото "Заедно сме почини", а тоа е и темата на конкурсот. Дали успеавме и колку успеавме да ги постигнеме нашите цели во изминатите 12 месеци, тоа вие самите ќе го видите во презентацијата, што слајд по слајд ќе оди полека. Развојот на Сдруженијето немаше да е толку брзо, ако вие не ни подадевте рака. И овој настан, оваа вечер, без ваша поддршка немаше да се случи. Затоа ве молам еден голем аплауз за сите вас. Отворени сме за соработка, сугестии и нови идеи. За сите вие кои сакате на било кој начин да ни помогнете и да ни го дадете рака, а ние да се упатиме таму каде што треба. Сакам да потенцирам дека поезијата од сите учесници што конкурираа на овој годишен конкурс се планира да се издаде во стихозбирка, без котизација на учесниците. Исто така за вие, кои што не сте членови во Сдруженијето, а сакате да видите, има пристапница која патува некаде на црвена подлога, па запишете го вашето име и ќе ве примиме со задоволство. Се надевам дека ќе ви се допадне сценариото на настанот. Ве поздравувам со мотото "Заедно сме почини, а Бог да даде година да сме многу уброени". Ви благодарам уште еднаш. Не ме забележуваш. Тоа ме боли. Не игнорираш. Дрско ми помигваш. Не ме играш. Не приметуваш. Не сваќаш. Јас малку барам. Само една прегратка и насмевка сакам. Дај ми рака. Потребна ми е твојата поддршка. Да ги поминам препреките на патот. Тежок ми онака животот, не додавај уште тежина само. Биди ми пријател, гушни ме силно, ке заборавам на маките, како да не би. Деновите поминуваат полесно, кога се делат со некој често. Не ме забележуваш дека постојам. И соузите во очите не ги гледаш. А мене
Љубовта Твоја ми треба да преживеам во мојата несреќа. И продолжуваме со поезија. И замолувам Викторија Македонска Томислав Брисковац. Тука е? и Мелита Абазија, кој е тука, не е. Помаже Бог, добри люди. Моја песма е посветена дечици из Палестина и Украина и свуда, где се ратно сирочно. Рат му узе све, мајку, оца, другове. Оставе да живи сам, без дома и породице. Дуги дани, дуге ноći u tuzi, bolu i samoći. Izdržati, da li će moći? Sam je da samotniji ne može biti. Samo će dečje krupne suze liti. Niko ne zna šta će s njim biti i koje će mu jadan život podariti, jer nema ko da ga štiti. Život mu ko u paklu poče, zauvek će biti bez zaštite, ratno siroče. Samo će mu pomoći dragi Bog, jer nema nikog svog. Bravo. Така да ве поздравам сите. И јас овој пат го изменам начинот на читање. Ќе се представам со детска песна, бидејќи сум претежно детски автор. Од 40 објавени книги, 2000 мои песни се за деца. Ви благодарам. Вредно Ромче, другарувам со Ромче Мало, од моето оделение. Тој најдобар е ученик со одлично поведение. Нема компјутер, ни таблет. Време за губење нема. По завршените часови работна облека си зема. На големата крстосница, по врело лето или улица, услуги на возачите им дава за понекоја сосема ситна пара. Постојано насмевка блика, лице детско му грее, додека шофершајд ми мие, моето другарче весело пее. Ви благодарам на сите. Во малку временските услови придонесоа некои малку подоцна да дојдат, така што уште еднаш. Мерита Шефкет Абази од Скопје, во мојата капа заборавив еден сон. Да излезе и Виолета Ачковска Скопје, гледање со срцето, Лидија Лучко Јеремич Скопје, да бидеме почујни, Габриела Костадинова Пехчево, да бидеме почујни, Иле Наумов Куманово, да бидеме почујни, и Ивана Голјуновска Скопје, да бидеме почујни. Би ги замолила поетите ако може да се наредат во интерес на времето. Добро вечер на сите. Ви поздравувам и ви пожелувам се најубаво. Сите сме тука поети, песници и не врзува само едно. Тоа е песната. Во мојата капа заборајте еден сон. Воскресение на свеќата. Така го нарече. Желба како боите на виножитото се лееше во моите гради. На небото полно со звезди, каен парчина радост. За ангелите добри, со посебни потреби.
им ги држат рацете, им плетет венец од свеќи. Пеевме и танцуваме со звуците на пијаното, а тие лета, прилепени со надежда заедно во мојата капа. Кога искрина болка, како ветерот, ми ги извезува трепките, во мојата капа остана со. И благодарам. Мојата песна е посветена на една прекрасна девојка со оштетен вид. Гледање со срцето. Денови и ноќи се сменува. Таа гледаше со умот изострен, студено и топло низ кожата продира, низ крвотокот и поминува, заедно со годишните времења, во кои цутот мирисаше или снегот навеваше. Со одот ја разпознаваше земјата. Стопалата некој свој ритуал има, каменот и тревата, водата и песокот, во мислите форма добива. Ликот на саканиот со допирот на прстите го обликуваше, со топлиот здив го впиваше во ноќта длабока, звездена покривка ја обвиваше. Што му сонот ја обземеше, боите ги разпознаваше, гледаше подлабоко, појасно, онаму каде другите ништо не гледаа, со срцето треперливо, со љубов преполнето. Благодарам. Јас сум Илјано Туманов. Многу ме да сме познават. Мојот стил е вирско боемски, но боемската душа секогаш има љубов, а најмногу за деца. Ова песна е за да добијам малку повеќе во тежина на емоциите и натишав во хендикипирано дете. Вели вака. Некои од нас се во светот на тишината, но и ние сме луѓе. Тоа е смислено. Не зборуваме, но на свој начин реагираме. Разговараме, се веселиме и протестираме. Ние само сакаме да не сакаме. Сакаме ние за нас да се тука. Со нас радост и така да споделите и во нас човечко срце чука. Обидете се да разберете. Гушкајте не и нешто преземете. За малку побрзо да ни мине, за маката побрзо да ни мине, не е важно што се наречеме син. И девојчето може ќерка да ја биде. Таа ќе почувствува. Не може да види. Мирот на љубовта ќе го меморира, за борбата со хендикеп да се инспирира. Добро вечер на сите дами и господа, поетеси и поети. Со посебна чест и задоволство су вечерва тука. Поради рестарт на мојот Facebook профил, јас мислам дека доаѓам на една прекрасна хуманитарна организација. Меѓутоа не знаев дека треба да бидам присатна со својата поезија. Знам дека сум испратила, меѓутоа е моментот не можам да се сетим. Затоа ќе ви рецитирам нешто било што мое. Жена, пошто најмногу сме жени тука присатни. Нежно зблика од окото твое, љубена жена, стол на животот вечен, развиори љубов
ко превес пред молни, ти чувар во занес на огниште топло. Рака Божја ти исклеса ведро, совршенство и дадена снагата ти. В шепот страсна нишка што се плета, Николец даде за родот нов. Времена одгради мразовци топли, насмех, што ти сони, облакот бел. Водопади солзни правсти мијат, чисто да дават на сошави. Да. Далнози од црна крадешком се вијат, безчујно звонат на плочникот наш. Кој оган во градот ти жари, убавице, жено, магеснице Божја. Ви благодарам. Темата е навистина да бидеме почни, дека не чујат сите, да ги прижиме рака на сите вечери. Да бидеме почни. Това е тешко денес човекот. За нема кој да ти помош да пружи. Без избрат, без слава, без интерес. Секој лош човек ќе биде. И на безпомошниот ќе му го сврти грбот. Лошо е. Кога срцата молчат, а помислите бега. Кога болката станува невидлива, а топлината речна како сон. Да бидеме почојни, да ги спуштиме чекорите на тишината. Времето на сомените, репетат на оние што не се смелуваат да зборуваат. Да бидеме почојни, со срце што зборува, со рака што дава, со збор што лечи, со љубов што не суди. Да бидеме светло за оние што трпат. Рака што подава срце, што љуби. Надеж што повторно го буди животот. Благодарам. Почитувани присутни, добро вечер и од мене. Јас сум Габриела Костадинова, доаѓам од Пехчево. Задоволство е да се биде вечерва на еден таков настан. Мојата песна за вечерва вели вака. Да бидеме почојни. Да бидеме почојни, не само присутни. Да слушнеме срца што светот ги гуши. Да видиме очи што премногу молчат. Да донесеме светлина, темнината да ја сруши. Да бидеме почојни, кога некој молчи, нека начата тишина зборови сплоти. Да не поминеме покрај, без да видиме дека нечи ден со добрина се води. Да бидеме почојни со слух, не со суд, со чекор што топли, не што руши. Да дадеме дел од себе. Чудно е колку мал гест, а светот се води. Да бидеме почојни со срце будно, да веруваме дека ништо не е чудно, кога човек на човек ќе подаде рака, тогаш светот станува поблиска мајка. Да бидеме почојни, да слушнеме глас за оние што се осамени, а бараат спас. Не чекај светот сам да се промени. Нашата љубов се може да победи. Темата навистина испадна многу допадлива, така што имаме многумина со ист наслов. Ќе ги замолам следниве поети и поетеси да пристапат. Светлана Сак Куманово, да бидеме почојни. Лилјана Тричковиќ Куманово, да бидеме почојни. Милка Гочевска Марковска Скопје,
да сум силна и моќна, Виктор Јефтимов Куманово, 24 реда светлина. Повелете. Поздравувам присутните, јас сум Светлана Стачева Куманова. Мојата песна да бидеме почујни и секое дете е посебен свет. Секое дете е посебен свет, ко градина на светот шарен. Некој е лале бело, некој е зужуси, со различен мирис, но секој е такво опоен. Некои се ангели со посебен дар, во нивниот свет само љубов царува. Нивниот поглед е кон небо, светло, бистро, во душата носат скриена убавина. Да им придеме на тие души чисти, да бидеме пријатели, да не се делиме, со топли зборови да ги прегрнеме, да не сожалуваме, да ги разбереме. Да бидеме пошујни, да не молчиме за нивниот свет, не само со зборови и со дела. Кога се подава рака искрено со вера, се случува чудо, се руши бариера. Стричко и Силјана од Куманово. Да бидеме почујни. Тивка вода сме, смирение сите носиме и со љубов ви го даруваме. Почитувајте не, сакајте не, од и ние знаеме да се радуваме. Нашата радост е искрена, желбите прескромни, бараме толку и толку, само кога срцата ќе ви плачат, подајте ни го вашето рамо, покажете ни го сонцето и кога не го гледаме. Покажете ни ја тревата и кога не ја газиме. Од и ние знаеме да чувствуваме. Чувствувајте и вие со нас. И кога ќе ни е најтешко, без да бараме, подајте ни рака за спас. Благодарам. Господјата Милка го отстапува нејзиното место за читање, затоа ние ќе ја само врачиме благодарницата. Здравстве, не чичим, не можам да читам. Инаку, песната се вика, ако сум силна и моćна, ако сум силна и моćна, како мајка, како учителка, како човек, ќе градам мостови и така натаму, и да молам да ми простите, оперирана сум. Добро вечер, јас сум Виктор Јефтимов, член на Друштвото на писатели на градот Куманово. И ми е чест што учествувам во оваа прекрасна манифестација што е покрената од вас лично, сите. Да. И исто така можам да нагласам дека јас работев во порака наша ето 3 години од 2007 до 2010 година во Центарот за деца со посебни потреби. И ми е баш многу мило што учествував тие години. Сега се представам со мојата лична форма. 24 реда светли. Да бидеме почнати. Не се сите денови бели и златни, нит секому лебот е мек и благ. На некого судба црна го следи и тежок му е секој човек драг. О, чујте, ви велам, о, чујте, јунаци,
како душата плаче, да срце стега, од бедотија што нема крај и знак, кој да исплаче и кој да повега. Не гледај му рака, не гледај му лице, дал е болен или сиромав само. Само нека трепне тоа слабо светло, за да не згасне во црнило големо. Рака подај, брате, не си странец njemu, една ни е мајка, земја што не раѓа. Во нашата песна љубовта е семе, што добрина нова само таа гради. Во овие 24 реда силни е молитва една, збор за сите нас, да бидеме почујни, златни, милни, да даруваме светло на нечујниот глас. Браво. Инаку сите учесници имаат право да учествуваат само со 24 реда стихови. Ако беа повеќе од тоа, ќе беа дисквалификувани, што значи сите имате подеднакво време да се представите тука. Ви благодарам. Ние музичка пауза нема да правиме, ќе правиме една поинаква подосна пауза, меѓутоа уште една група автори. Ива Шуминовска, Скопје. Денес е убав ден. Маријан Христоф Смоларски, Швајцарија. Дечиња, цвеќиња. Раче Вицов, Кочани. Животот ме учи. Виолета Јовановска, Скопје, за секое дете. Мирослав Трајковски, Скопје, за сите нас. Повелете. Денес е убав ден. Се трудам позитивни мисли да следам. Различните, како сите други, ги гледам. Но дали е така? Себе се прашувам. Некој ги гледа чудно, некој љубопитно. А јас се прашувам, што треба да прифатем да бидам. Само малку разбирање. Еднаш професорката Вања Радеска ме покани да рецитирам. Поетесата Оливера Јовановска на светски поетски караван учествува. Професор Јован Мазгански поетеса ме нарече. Само почитувањето до него ми видна. Среќна сум. Посебна благодарност до Ива, ќе ве молам за уште еден аплауз. Добро вечер на сите. Јас сум Маријан од Смолари, Струмичко. Моментално во Швајцарија живеам и дојдов за овој прекрасен настан. Браво. Дечињата се цвеќиња, сите исти, нежни, шарени. Среќни, весели, понекогаш расплакани. Налутени, смешни и малку разгалени. Секој дете радост и светлина, секој дете Божи дар убавина. Не е важно кој од каде доаѓа, сите се исти со искрени очиња. Да ги учиме на добро само, да се дружат, да се играат заедно. По боја различни и по родители, но сепак исти, искрени, мали и чисти. Ние сме колеги од диаспора и мора да се поддржуваме. Добро вечер на сите. За секое дете, саја на душата твоја, нека биде мирот. Не му свртувај грб на светот, потонат по понор. Допри во длабочината на хоризонтот. Зими парче љубов, нека биде лед насушен. За секое дете што страда, бар за миг да му запре болката и да не ровари таа клета неправда во неговата душа ранета. Почитувани,
Добро вечер, ве поздравувам и посакувам секојаш да бидете вака весели, насмејани и среќни. Песната "Животот ме научи". Научив да живеам, да се сакам себе си, таков како сум. Имам недостатоци, а кој ги нема? Некој ќе каже хендикеп. Да, тоа сум, тако сум. Но знам со чисто срце да сакам. Животот ме научи и знам дека немам друг живот. Нема на животот реприза, затоа одам напред. Никому не се правдам, никогаш не се жалам, се полни гради дишам, со цело срце сакам, да кажувам дека можам. Зошто и оној што има се, ама срце чисто нема, хендикипирани исто колку јас. Добра вечер, почитувани. Поздравувам од се срце. Упатувам благодарност до организаторот на овој прекрасен настан и посакувам уште долги години да се реализира и да се одржува. За сите нас се отвори денот и сонце започна срамежливо да огрева секаде околу нас. Лисијата се најубави килими под нашите стапалки. Погледни ги во далечина високите планини, со сино белите врвови, кои за сите нас одеднакво се подарени. Слушнија музиката на тивкото росење, ветрот, кој ги ниша последните лисја и секоја голтка чај која не прави спокојни. Сите ние сме чеда, Господари. Молиме за безкрајната светлина. Сонуваме за помирно утре. Копнееме по љубовта и добрината која не се заборава. Ви благодарам. Да направиме една поинаква пауза, би го замолила Христијан Ангел Јовановски да им додели плакети на поддржувачите на Сдруженијето Юникорн 2024. Медиумски покровител ТВ Сонце, Симе Младеновски, продуцент на лице и дела. Повелете. Подршка. Сакам да ве поздравам лично. Ова многу ми значи, бидејќи од Оливера, позната поетеса, голем хуманитарец. Ова ќе го оправдам и за вас ексклузивно да откријам. Работам на еден филм документарец, заедно со диаспората. Пораката е Македонија е библиска и исконска и така ќе остане. И само сонцето е постар од Македонија.